Поминаа 10 дена од трагедијата во Тетовската модуларна болница, а се уште нема информации кој го извршил надзорот и кој ги издал документите за технички прием на болницата. Шефицата на јавно обвинителство за гонење организиран криминал и корупција Вилма Рускоска рече дека вчера е комплетирана целата документација, а истражителите денеска почнале со работа. Документација беше побарана не само од Бирото за јавни набавки, туку и од Министерството за труд и социјална политика. Во Бирото за јавни набавки имаше малку документација и таа добивме, мислам, во вторникот. А од Министерството за труд и социјална политика ги ја добивме вчера негде после 14 часот. Така да, дури денеска, истражителите почнаа со првично разгледување на истата. Поради тоа се успоруваат градежните работи за изградба на трите модуларни поликлиники во Скопје, односно во Бутел, Ѓорче Петров и Ново Лисиче. Министерот Филипче вели дека се разгледува документацијата од проектите за поликлиниките, со цел да се утврди каде се недостатоците во нивната изградба. Малку успоривме со работата, за да видиме дали има простор, некаде нешто да се направи во смисла тој проект да се подобри. Сега на тоа место каде што се поставуваат на модуларните амбуланти се обични бараки. Тие се дрвени, тие се прастари, поише 50-60 години, но во секој случај сакаме да видиме што ќе покаже истрагата и да видиме дали тој проект може да го подобриме. И натаму ќе оди целата таа работа. Инаку овие поликлиники според предвиденото треба да бидат готови до крајот на септември. На прашањето дали е направен увид во случај да има пропусти во модуларните болници, министерот одговори дека им наредил на сите директори да ја проверат електричната и канализационната инсталација, но досега не наишле на никаков проблем. Филипче додава дека без изградба на овие ковид центри не би можеле да се справиме со пандемијата.